Уставниот суд да донесе одлука во духот на владењето на правото и здравата логика, побара Одружението на оштетени штедачи од Евростандард банка. Над 700 луѓе и 2000 фирми не добија целосно обештетување по пропаста на банката, па поднесува иницијатива пред Уставниот суд за оценување на уставноста и законитоста на членот Законот за банки. Одлуката треба да се донесе веќе во среда. Штедачите се незадоволни што Фондот за осигурување на депозити има првенство или според нив монопол во наплатата на поверувањата. Сметаат дека на овој начин штедачите со штедни влогови поголеми од 30.000 евра се ставени во нерамноправна положба. За да се намалат страдањата, да се избегнат можни трагедии на цели семејства како дел од обичниот народ во оваа земја, Сдруженијето на оштетени штедачи ги повикува судиите на Уставниот суд при одлучувањето да се концентрираат на Уставот и на законите, бидејќи само тоа може да гарантира дека ќе донесат одлука со која ќе ги потврдат заложбите за владење на правото, но богами заложбите на граѓанскиот суд и на здравата логика. Ниту една од 2000 фирми депоненти на банката не добила ниту денар, алармираат од Сдруженијето. Велат Македонија е единствена држава во Европа каде што компаниите воопшто не се обештетуваат од Фондот за осигурување на депозити во случај на пропаѓање на банка. Искуствата во регионот и Европа биле поинакви. Наспроти ваквото решение во нашата земја, еве другите земји членки во Европската Унија, имаат обештетување на депозити не само што е тоа до 100.000 евра, туку нема ни ограничување во обештетувањето на парични средства добиени од продажба на недвижност, на трансакцијска сметка или добиени по пресуда од друг основ. Додека во нашето законодавство се е ставено во еден куп, сите средства без разлика каде се чувани, како се нашли на сметката во банката, се сметаат за депозит. Своје обраќање до јавноста утре на само еден ден пред Уставниот суд да донесе одлука ќе има и мнозинскиот акционер во Евростандард банка Трифун Костовски. Истрагата за криминал во случајот Евростандард се уште трае. Директорот на управата за финансиска полиција не открива премногу детали за случајот, неодамна само истакна дека се гледа крајот на тунелот, односно дека институциите биле на добар пат да го решат случајот. Но обвинувањата дека се дозволил повеќе годишен грабеж и криминал во Евростандард од Народната банка во повеќе наврати се правда дека направиле се што можеле и дека се било според законите. Опозицијата пак обвини дека се давале сомнителни кредити без покритие на многу струмички фирми блиски до премиерот. Евростандард стави клуч на врата на изненадување на многумина на 12 август минатата година.